трчањето почнав да се занимавам пред 10-12 години, кога се вработив во Македонска пошта. И пошто кај нас на работа секогаш има такмичења во брзо одење. Почнавме прво со брзо одење, после почнав да трчам полумаратони, па маратони почнав да трчам и така. Почнав, веќе после полумаратоните одев, имаше трки на 6 сата, и тие ги трчав трки на 6 сата, па на 12 сати имаше трки и последната трка беше на 24 сата. Па на почетокот обично трчавме по десетина километра, тоа ни беше стандардно трчање. Е, после веќе како добивавме на кондиција, така се зголемуваше и километражата, трчавме по 15, по 20 километра некогаш на ден, некогаш тренинзи кога правевме, правевме и по 30 километра дневно. Така да постепено се зголемуваше километражата. Во план ми беше за да истрчам 200 километра, над 200 километра. Али тоа што се случи беше друго веќе, пошто на таа трка имаше натпреварувачи од Србија, од Босна, од Словенија. Конкуренцијата беше многу голема, пошто на таа трка се сруши рекордот на стазата што беше 13 години стар. Беше 210 километра. Исто на таа стаза се сруши рекордите на Македонија, 220 километра. После 4-5 сата веќе пополека почиња да се чувствува умор. Се настојува да не се мисли на трка, туку се мисли на нешто друго, едноставно само гледаш да трчаш, кругови да вртиш, за колку повеќе километра да може да се истрча. Пошто завршувавме сите тројца, првиот, вториот и третиот, завршувавме во исто време. Така и се договоривме, после 24 сата трката, по 10 склека правевме на цел. И баш сите се чудеа, мислам, после тој напор за да се прават склекови. Многу ретко се одлучуваат на ваков напор да се изложат. Пошто ипак е напор 24 сата, без престан ни спање, ни, мислам, јадење. Сега тоа јадењето е во текот на трчањето, колку можеш да јадеш или да пиеш вода или течности. Кога трчам, зимам, слушам музика и едноставно се исклучувам од, едноставно не го осеќам уморот. Туку на музиката обрнувам внимание и Што музика слушаш додека трчаш? Ама сите ми се смеат мене. Обично слушам народно. Тоа, обично сите слушаат завор, не знам, мене, јас слушам народно. Македонски? Македонски, да. Така да. Имаш омилени некои песни? Не, само да биде повесела песната, некако колку е повесела песната ми е полесно трчањето. Свири, мајсторе, нешто за срце. Ова вечер до сабајле да лутуваме. Ајде, мајсторе, лудо нека е. Додека одам по терен, одам многу брзо. И сега, кога после трката, другата ден отидов на работа и сега, мислам, пошто бев им изморен, одев многу пополецка. И баш луѓе од терен се чудеа, добро, се прашуваа шо е работа, зошто толку пополецка одиш? Па мораш да им кажам, да им објаснам дека сум бил на таква трка. веселиме. Секој ден одиме сигурно по 5-6 сата на терен, така да и тоа ми е една врста тренинг. Пошто секој ден пешачиме сигурно по 10-15 километра. Дојди, мајсторе, тука пред мене. Во текот на тие, на пример, 5-6 сата не го осеќаваме времето, пошто комуницираш со еден, со друг, со трет и не се сеќава времето кога ќе помине. Се радуваат ли луѓето на поштарот? Да, порано беше така, пошто поштарот им носеше добри вести, честитки, кога пензиите, кога се носат, или некои пратки што ги чекаат подолго време. Е, сега малце полошо, пошто сега веќе последно време само сметки носиме, така да не се радуваат баш кога ќе не видат. Опа, Нина, на свири силно, еј, распали, опа, ипа, опа, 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 Нина, на игра.